Еден од најдобрите женски вокали кои што во моментов го имаме во Македонија, Александра Јанева, е за прв пат моја гостинка во Фанпит, затоа што имаме супер повод, а тоа е промоцијата на незината нова песна и видео на Словени Срце Отвори. Александра, најнапред, добри деде во Фанпит. Добро те најдов, Јана, ти благодарам на преувавата најава, како и секогаш, ми е задоволство да ти видам гостинка. Срце Отвори се работеше со Иле Спасев и Панчо Илиев, ти ја направија музиката, а додека текстот го направи Огнен Неделковски. Меѓутоа, оно што е интересно за Срце Отвори е дека повторно е преработка на едно старо демо. Првичната верзија имаше джез-фанки звук, меѓутоа, заедно како тим, одлучивме да некако го доближиме тој звук до оној кој што нели е карактеристичен за мене, некој поп-мейнстрим звук. Оно што ме водеше мене во овој проект беше токму таа емоција која имам додека пеам и кога настапувам во живо. Вообичаено сите сакаат да ме гледат среќна и насмејана и тоа сакав и да им го представам преку оваа песна. Затоа и е така е насловена, Срце Отвори. Живееме такво секојдневие во која секојаш се трудиме да се допаднаме некому, дали на пријатели, на роднини. И забораваме на тоа како се чувствуваме ние и го оставаме својот печат некаде далеку. А се што треба да направиме е да се отвориме и да бидеме искрени и да правиме како што чувствуваме. Ќе позборуваме за видеото. Самата ми кажа пред официјално да нели почнеме да снимаме, сакаше и тоа да биде нешто поинакво од се останата во етерот. Видеото го изработи Pineapple продукција, Пеце Здравковски, Ѓорги Вацев и Симона. Морам да кажам дека сакавме да изгледа поинакво и од се останато што имам извадено нели како видео спотови, меѓутоа и од останатата естрада, да кажеме. Тргнавме од еден минималистички пристап, значи единствениот лик во видеото сум јас, и идејата беше да се прикаже каква е Александра во свој филм, навлезена во свој филм, заштитена од туѓи допири, што е всушност една фраза, нели, од текстот на Срце Отвори. Едва и чекам да ги слушнам сите коментари околу песната.